Во последно време имаме најави дека опозицијата ќе ги спречи реформите во правосудството, во јавната администрација, доколку се донесе законот за јазици. Јас тоа го изразив токму кај вас, дека тоа е врвот на неодговорност на некоја политичка партија. Да кажете дека јас ќе го запалам домот затоа што не ми се задоволува една моментална потреба, е врв на несериозност на некоја политичка партија која што претендира дека да ја води државата. Изјавата дека да се собереме моноетнички за да спречиме една можност која што ја нуди рамковниот договор е толку анахрона, толку ризична за државата, што не сум размислувал дека може да ја каже некој во 2018 година. Тоа е сериозна изјава која што се надевам дека ќе ја демантираат или погрешно ја искажале, бидејќи да дадат порака дека една етничка заедница треба да формира сама влада за да спречи другите етнички заедници да може да ги користат нивниот јазик или основните човекови права, е крај на неодговорност кон државата во овој историски момент.